Почитувани гледачи, добро вечер, нова сезона на емисијата Избор на народот 2 октомври 2014 година. Започнуваме со новата сезона и се вклучуваме во вистински момент, ако така може да се каже, во моментот кога буквално во Македонија се случуваат политички превирања околу тоа дали Македонија ќе го загуби кандидатскиот статус за членство во Европската унија или нема да го загуби истиот. Превирања помеѓу политичките партии, превирања помеѓу некои од експертите, а лично јас сметав дека еден од луѓето кој што може би добро запознаен со оваа тематика е и господинот Бојан Маричич од Македонскиот центар за европско образование, кој што долги години ја следи политиката на Европската унија. Добро вечер и добро дојде. Добро вечер и добро ја најдов. Накратко ме интересира, дали Македонија, ваше мислење, дали Македонија ќе ја загуби или не препораката за членство во Европската унија, односно препораката за отпочнување на преговорите? Па мора да се каже дека е доста неблагодарно да се прогнозира неколку дена пред објавувањето на извештајот, затоа што извештајите на Европската комисија се менуваат до последен момент. Меѓутоа, суштината останува иста, може да се сменат само некои формулации. По моје мислење, Македонија нема да ја изгуби целосно препораката, меѓутоа нема ни во класична смисла да ја задржи. Значи, ќе има повторно препорака во одредена смисла, меѓутоа не верувам дека таа ќе биде безусловна. Значи, за да се задржи препораката, а нормално и до сега таа не беше безусловна, условот, главниот нели услов беше решавањето на добрососедските односи, но и некои други прашања, мислам дека овој пат ќе биде наведено и решавањето на политичката криза како еден од основните услови, како и некои други реформски потфати, но факт е дека Македонија се наоѓа во деликатна ситуација веќе некој период и дека цела оваа година 2014 е проблематична и во длабок застој. Тоа ќе треба да се одрази во извештајот. Значи, многу поважно е што ќе има, какви формулации ќе има во самиот извештај и во особено во делот на политичките критериуми, отколку самиот факт дали ќе задржи Македонија препораката или не. Факт е дека е Македонија под знак прашање. Оно што последниве неколку денови е актуелно се превирањето околу тоа кој е виновен за тоа доколку Македонија ја загуби препораката или доколку добие многу негативни точки во извештајот. Според вас, каде може да се лоцира вината, бидејќи некако власта вели опозицијата е виновна, опозицијата вели власта е виновна? Па, видете, целата криза започна од одржувањето на, практично кулминираше при одржувањето на парламентарните избори, а секогаш за организирање на парламентарните избори е одговорен тој што е на власт. Да не забравиме дека и кога се отвараше пристапниот диалог на високо ниво и кога натаму се повикуваше на решавање на политичката криза, секогаш се повикува дека поголема одговорност има оној што е на власт, затоа што во негови раце се институционалните можности и да ја реши кризата и да ја влоши кризата. Се разбира, за разговори се потребни двајца. Меѓутоа, мислам дека, имајќи ги предвид извештаите на ОПСЕ околу проблемите на изборите, извештаите на американскиот State Department околу состојбата во Македонија со човековите права, даваат една покомплетна слика дека се бара акција пред се од власта, затоа што таа е таа која што има шанса да подаде рака. Нормално, опозицијата е тука фактор кој што мора да го изигра својот дел, иако мислам дека после овие последни случувања со тужбите кон лидерот на опозицијата Заев, 50.000 евра казна за клевета, сепак тоа е нешто што остава лош имиж за државата и не остава простор натаму за некаков политички договор. Наместо кон подобрување се води кон заострување на односите. Се чини дека Европската комисија со новиот состав има и некои нови практики, односно најави веќе некои нови практики, а истото се однесува и со комплетно новиот Европски парламент. Што е она што може да го очекуваме до 8 октомври, што е она што ќе го очекуваме по 8 октомври, бидејќи има смена на комесарите, досегашниот комесар Штефан Филе е човекот кој што е најверојатно ќе биде одговорен за пишувањето на овој извештај.
последниот извештај за Македонија. Се очекували тука некоја можност за промена и на политиката од страна на Европската комисија кон Македонија, како главно тело во Европската унија, или се очекува таа политика да продолжи во ист правец? И имаше некои информации од Европската унија дека наводно овој извештај кој што сега ќе биде од Штефан Филе нема да придонесе Македонија да ја загуби препораката, бидејќи Филе не сака да замине неславно од таа позиција. Тоа сакав јас да го кажам. Значи, една од причините зошто е малку веројатно дека Македонија ќе ја загуби препораката целосно или дека таа ќе биде доведена под прашање сега во овој момент, е токму тоа што еврокомесарот Филе даде веќе 5 препораки за Македонија. И доколку оваа последна или последен извештај кој што тој ќе има можност да го прави за Македонија, ја одземе препораката, на некој начин ќе го признае собствениот неуспех, бидејќи ќе му остане дамка во неговото портфолио дека во негово време, за време на неговото водење на тој ресор, Македонија ја загубила препораката. Тоа е, не е нешто што сака да го има комесар на заменување. Така што мислам дека ако ништо друго од тие причини ќе одлучи да ги остави, да ја остави препораката како таква, бидејќи веќе повеќе години таа препорака стои, на крајот на краиштата и минатата година и самиот тој во извештајот наведе дека веќе се поставува прашање кое е значењето на таа препорака ако таа не се ефектуира. Така што мислам дека треба да се има предвид дека е тоа последен извештај на Филе и тој тука ќе направи се што може за да си замине со некаков успех. Меѓутоа многу е побитно, многу се побитни двајца ликови да речеме во тој политички свет во ЕУ во овој момент. Прво да видиме кој ќе биде известител од Европскиот парламент за Македонија. Според нашите информации многу е веројатно дека тоа ќе биде повторно Ричард Ховит. Тој изразил желба да повторно да врши таа функција, има поддршка од неговата група на социјалистите и демократите. Веројатно ќе ја добие поддршката за да остане на тоа место. Бидејќи потоа многу е битно кои луѓе ќе бидат во мешовитиот парламентарен комитет, затоа што тие се европретениците што ќе се занимаваат со Македонија. И трето, многу е битно како Македонија ќе се постави од самиот почеток со новиот комесар за проширување, тоа е австријецот Јоханес Хан. Така што многу повеќе сега треба да се следи што кажува Јоханес Хан и која е неговата политика, отколку што кажува Филе. Филе веќе го кажа своето, од него веќе не можеме да очекуваме ништо ново или поинакво. Ги даде сите напори, не успеа да направи посериозен чекор напред. Од првата година кога ја даде препораката, кога дојде за комесар, до денеска, горе-долу, ситуацијата е останата иста. Како да се искоментира новиот состав на Европскиот парламент и очигледно новиот состав на Мешовитиот комитет, кој што ќе биде многу поразличен од оној досега? Десните партии некако надлабоко завлегоа во Европската унија и впрочем може би тоа и се покажа со последните информации од таму дека во следните 5 години Европската унија не планира проширување. Како да се гледа на оваа политика, како да се гледа на овие нови најави? Јас би препорачал дека и граѓаните, и политичарите, и јавната администрација треба да гледаат реално на тој процес. Еден рационален пристап, иако нормално веќе има премногу чувства во целата таа работа и нормално е да има. Меѓутоа, не треба тие изјави да ги прифаќаме како трагични, затоа што тие изјави се реални и ја отсликуваат реалноста. Бидејќи, еве да земеме колку имаше временска дистанца помеѓу последните две проширувања. Ако Бугарија и Романија влегува во 2007 година, Хрватска влезе во 2013 година. Значи 6 години немаше проширување. И сега Европската комисија вели дека во наредните 5 години нема да има нова членка. И тоа е факт, бидејќи сите оние кои што преговараат во моментот со Унијата, тоа се Србија и Црна Гора, само што започнаа да преговараат. И процесот на преговарање во просек трае 5 до 6 години. Значи, еве и нека е 4 до 5 години. Значи, ако за 5 години се заврши процедурата за преговарање, без разлика дали ќе останат Србија и Црна Гора, или ќе се приклучи Македонија, или ќе се приклучи Босна и Херцеговина, кога ќе завршат со преговори, треба барем уште една година да се ратификува договорот за пристапување во сите држави членки. Значи, реален рок е дека во наредните 6 до 7 години нема да има проширување, односно дека следната прилика е веројатно околу 2020 година, кога ќе се носи новата буџетска рамка на ЕУ.
која што ќе може да вклопи нови членки. Оваа буџетска рамка, моменталната 2014-2020, е правена за 28 членки. Така што тоа е реален рок и мислам дека комисијата одлучи реално да каже дека во овие 5 години не можеме да очекуваме нови членки, но затоа можеме да очекуваме, и токму тоа беше целта на Берлинскиот самит во август оваа година, дека треба да очекуваме сигнал дека Европската унија сериозно ги смета државите од Западен Балкан како идни членки на ЕУ, но дека тие мора да работат на решавање на крупните проблеми во регионот и на комплетниот реформски тек. Јоханес Кан даде една многу интересна изјава во која што рече проширување нема да има, но јас ќе се обидам се што е во моја моќ да направам Македонија да остане на тој пат. Како може да се протолкува оваа негова изјава? Според мене тоа е добар сигнал од Унијата, бидејќи тоа значи дека Европската комисија како клучна институција за проширувањето и како институција која што е секогаш за проширување, за разлика од државите членки чие што расположение знае да варира, добар сигнал е што Европската комисија нема намера да се откаже од портфолиото или од случајот Македонија. Но, пак ќе речам, еврокомесарите не се семокни. Тие имаат одредени надлежности. Добро е што е австриец во прашање, бидејќи тоа покажува... Австрија од секогаш била им заинтересирана за Западен Балкан и австрийските политичари имале важна улога во балканските политички процеси. Важно е бидејќи следната година Австрија, иако нормално комисијата работи независно од државите членки, но следната година Австрија е таа која што ќе опревземе берлинскиот процес кој што започна оваа година. Значи, Австрија е таа која што е најзаинтересирана да го следи процесот на пристапување на нејзиниот непосредно соседство на Западниот Балкан и мислам дека Јоханес Хан по моје мислење е да се очекува дека ќе има многу поотворена, реална и ригорозна политика према државите од Западен Балкан. Значи, нема да оди премногу оптимистички, но нема да оди ни премногу песимистички. Ке се обиде да зададе задачи кои што државите ќе треба да ги сработат за да добијат за тоа соодветно признание. Мислам дека Филе од желбата да помогне и да направи нешто повеќе, секогаш одеше премногу оптимистички во своите најави и затоа може би потоа ги и разочарувањата ги потекнуваше и разочарувањата беа големи кога не можеше да испорача успех. Јоханес Кан како нов комесар спомена дека доаѓа од Австрија. Австрија и Германија секогаш имаат добри односи и германската канцеларка речиси се замеша во случувањата на Балканот, посебно околу македонско-грчкиот спор кој што буквално и тежи по се изгледа и на Европската унија. Дали може да очекуваме во идниот период, еве после извештајот, поголема активност од Германија и од Австрија околу подобрување на внатреполитичката ситуација во Македонија и подобрување и веќе можност за отпочнување на некакви преговори веќе следната година? Значи, мислам дека предуслов за отпочнување на преговори се две работи. Едната работа е решавање на длабоката политичка криза во Македонија, која од година во година се продлабочува, а втората работа е започнување на решавање на добрососедските односи или спорот кој што Грција го има со нас, со нашето име, или спорот меѓу Грција и Македонија. Затоа што, да не заборавиме дека три проблеми беа назначени во самитот во Берлин како клучни, на чие што решавање ќе инсистира Германија, но и Европската комисија во наредните 4 години. Тоа се односите меѓу Србија и Косово, уставното уредување на Босна и Херцеговина и спорот кој што би има меѓу Македонија и Грција. Така што редоследот на настани јас го гледам така: внатрешна стабилизација на државата без можности за натамошни политички кризи или уште помалку меѓуетнички кризи, како предуслов за да може државата на од едни цврсти, стабилни позиции да преговара за сите проблеми, вклучувајќи го и членството во Унијата, кое што бара на вистина една сериозна кондиција на институциите од почеток до крај.
Како се коментира новиот состав на Европскиот парламент и како тој ќе влие врз Европската комисија? Факт е дека има одредена пораст во одредени држави на популистичките партии, десните популистички партии, кои што во голема мерка се против на тамошното проширување. Но мислам дека сепак треба да се има предвид дека се уште оние мејнстрим партии, оние партии кои што припаѓаат на десницата и левицата, меѓутоа се поблиску до центарот, оние големи партии се уште доминираат со Европскиот парламент. И мислам дека тој состав на парламентот веќе се одрази на комисијата и веќе се одрази на политиката. Тие одлучија дека ќе има една поригорозна, пореална политика, како што рековме, и политика која што бара конкретни рокови и резултати. Значи, не може веќе да се надеваме на добрата волја на балканските политичари, дека имаме неограничено трпение за тоа дека еве овој регион бил регион со големи проблеми, со војни. Сето тоа го гледаат веќе како минато и бараат од државите да на Западна Балка сериозно се зафатат за ова. Од друга страна, не ветуваат нереални рокови за членување. Значи, не велат утре ќе влезете, за година дена ќе влезете, за две години ќе влезете. Туку велат тоа е еден процес кој што ќе трае и низ кој што мора да поминете, меѓутоа, доколку направите се она што треба, на крајот ќе бидете во Унијата. Така што, мислам дека во рамките на парламентот, големите партии ќе треба да направат сериозен одговор, да подготват сериозен одговор во своите програми и политички ставови наспроти популистичките партии, особено во делот на проширувањето. Бидејќи тоа е една од точките каде што популистите се обидуваат да соберат политички поени и да соберат политичка поддршка. Кога се формираше Европската унија или новиот Европарламент и кога се даваа новите насоки, или се постави прашањето воопшто да нема комесар за проширување, односно го доби нели новото име, комесар за меѓуетнички за односи со соседството и за проширување, така. Да. Кога тоа се случи, кога тој нов комесар во последен момент беше одлучено да биде поставен, дел од европските аналитичари смета дека Европската унија во следните 5 години најверојатно ќе се погрижи за самата внатре да си ги испегла ставовите, бидејќи Шкотите најави и одржаа референдум, а еве веќе и во Шпанија се најавува одржување на референдум за одвојување на Каталонија, ако таму Шпанија се уште шпанската официјална влада притиска и не дозволува тоа да се случи. Како Европската унија ќе гледа на проширувањето и како и колку ќе се фокусира внатре да ги среди односите, бидејќи таму се појавуваат едни нови проблеми кои што буквално ја тресат стабилноста на вака комплексна држава. Да, се согласувам, според мене нема, не е толку страшно одржувањето на референдумите, бидејќи еве референдумот во Шкотска заврши во полза на оние што беа за останување во Велика Британија, односно во Обединетото Кралство, и тоа не предизвика сериозни потреси, меѓутоа може да предизвика на тамошен ефект на сите оние, да речеме, автономии и територии во рамките на државите од членки на ЕУ да го побараат истото. Според мене е по-страшна другата тенденција, тенденцијата на Виктор Орбан или на урбанизација на одредени општества во Централна Источна Европа. Европа во сегашната состојба е пред се Унгарија таа што боде очи, да кажеме. Европската унија прави веќе напори во таа насока, меѓутоа колку ќе бидат успешни ќе покаже времето. Од март годинава веќе се, односно од минатата година започна тој процес, кога 4 држави, Германија, Данска, Холандија и Обединетото Кралство побара формирање на некој механизам кој што ќе го контролира владењето на правото и демократските процеси внатре во државите во ЕУ, не на оние што пристапуваат, туку оние што се веќе членки на ЕУ. И тоа е пред се одговор на или наменето за Виктор Орбан. Или за таквите појави сега или во иднина во рамките на ЕУ. Има некој механизам кој што се осмислува за тоа како да се верификуваат тие процеси, дали може комисијата нешто да превземе како што превземе
земаше 99-та година во случајот со Австрија, кога Јерк Хајдер стана дел од владата. Меѓутоа, се уште е во потрага Европската Унија по одговор на тие тенденции. Според мене, тие тенденции се многу посериозни и можат да ги загрозат европските вредности, отколку оние референдуми за независност на одредени територии. Се додека тие територии се држат до европските вредности, не одстапуваат од тоа, сепак е тоа прашање на волјата на граѓаните кои што живеат таму. Колку евроскептицизмот се појавува внатре во самата Европска Унија? Дали може да очекуваме во следните 5 години тој евроскептицизам да расте внатре во самите земји членки на Европската Унија, и дали Европската Унија веќе ќе мора да направи некоја нова политика кон соседството и да покаже дека е сигурна и стабилна како институција која што им овозможува стабилност на незините членки и строго контролирање на соседството? Евроскептицизмот знае да биде и здрава работа доколку се изрази на одреден начин, и тоа е легитимно право. Меѓутоа, евроскептицизмот е многу по-здрав кога сте внатре во Европската Унија, отколку кога сте надвор. Ако сте надвор и сакате да влезете, а при тоа сте евроскептични, многу потешко ви паѓа и вам и на оние што сакаат да ве примат во друштво. Нормално е, ако имаме во предвид големата економска криза која што ја зафати Европската Унија, особено од 2008 до денеска, да се има пораст на евроскептицизмот. Затоа што евроскептицизмот паѓа кога Европската Унија е поуспешна, кога испорачува успех, кога внатрешниот пазар функционира подобро, а од друга страна, кога се јавуваат проблемите, евроскептицизмот расте. Например, државата која што е во моментов најпроевропска, речеме, тоа е Германија, која што е носител на процесите во ЕУ, е воедно и економски најуспешна во Европската Унија. И тоа е нормално за очекување. Од друга страна, таму каде што кризата беше посилна, да речеме, во Франција или во некои други држави, имаше поголем пораст на популизмот и на евроскептицизмот. Мислам дека тоа ќе зависи од како институциите и политичките партии, големите политички партии во Европа, како тие ќе направат план за излез од оваа, за конечен излез од оваа криза, бидејќи делумно се веќе излезени. Затоа мислам дека е многу важно да не се пропушти шансата, да им се одговори на сите аргументи на евроскептиците, затоа што доколку се замолчуваат или се игнорираат, евроскептицизмот може само да расте. Јас сепак мислам дека не е за очекување да преовлада, бидејќи се уште најголем дел од или поголем дел од граѓаните во ЕУ гледаат на ЕУ како една позитивна работа, особено оние кои што имаат непосреден бенефит од тоа. Кризата во Украина се чини ги наруши односите внатре во Европската Унија, односно делот околу санкциите. Иако речи се сите држави членки на Европската Унија беа едногласни кон санкциите кон Русија, се чини дека Германија тука малку одстапи, па таа продолжи, иако даде санкции, да тргува со Русија. Колку се до тоа ќе влијае во Европа да се нарушат односите помеѓу државите членки во Европската Унија, и дали тоа можеби ќе влијае на стабилноста која што досега ја имаше Европската Унија? Па тоа пропуштив да го кажам во претходниот одговор. Значи, се уште европските институции се стабилизираат од оној прием на големиот прием, големото проширување на ЕУ во 2004 година. Не заборавајте дека со 2007, од 2004 до денес, во последните 10 години, има 13 нови членки на Европската Унија. И сето тоа мора да се одрази на едногласноста или на унифицираноста на ставовите. ЕУ долго време гради консензус за тоа, за начинот на кој што ќе ги формулира и презентира ставовите во однос на надворешната политика. Токму затоа беше воведена институцијата заеднички висок представник за заедничка надворешна и безбедносна политика од Солана, од 99-та година од Солана до Ештон во 2009-та година, па сега еве поранешната италијанска министерка Могерини. Значи, тоа е фигурата која што номинално треба да ги застапува заедно со председателот на Европската комисија и председателот на Европскиот совет ставовите на ЕУ. А видливо е дека Германија тука предничи во
изнесување на своји ставови и своји интереси. И ако ги имаме предвид оние држави кои што од Централна и Источна Европа, кои што имаат веќе искуство со Русија, позитивно или негативно, е за очекување да има држави кои што ќе бидат по, да речам, внесени во тоа да се популаризирани во однос на Русија, и има држави кои што ќе гледаат на тие прашања по-рационално, да речеме, како што е Германија, и кои што ќе гледа пред се економскиот интерес. Мислам дека во еден момент ќе мора да се постави една линија, да се разграничи. Ова не е веќе 20-тиот век, тоа е вистина, и не би било добро за никого да се влезе во ера на некоја нова студена војна или ново разграничување на Европа или нова подолба на Европа, но од друга страна е необходно Европа да ги брани темелите на кои што е поставена, или ЕУ, поточно речено, да ги брани темелите на кои што е поставена. Затоа што сите тие ситуации како Украина, како Молдова, како Грузија, се практично и тест за европската надворешна политика. Доколку во тие кризни ситуации ЕУ не може да биде поедногласна, тогаш е прашање за што може да биде. Ако е за... Не заборавајте дека и за Ирак не можеше да се изгради консензус за воената интервенција на Соединените Американски држави во Ирак. Така што тешко оди тој процес кога се 28 држави во прашање, но мислам дека треба да се дојде до одреден минимум на заеднички ставови за да може Унијата на вистина да биде Унија. Дали може да очекуваме дека во следните 5 години Европската Унија ќе биде построга кон државите кои што се незини аспиранти, за да не се случи Украина 2 некаде во опружувањето на Европската Унија, бидејќи Украина се чини предолго време чекаше пред влезот на Европската Унија, не подолго Турција, но релативно да. Долго време чекаше пред влезот на Европската Унија, и во еден момент кога веќе геостратегиските позиции се променија во светот, се случи Украина да биде жртва на предолгото чекање за влез во Европската Унија. Веќе и Турција може да се каже дека навлегува во една проблематична фаза во однос на влезот во однос на односот кон Западот, кон Западна Европа и кон Соединените Американски држави. Украина беше, ако сме искрени, Украина не ни беше во планот за првично проширување на ЕУ, туку после Западниот Балкан ниту една држава немаше јасна европска перспектива дека ќе на вистина ќе стане членка. Односите со, затоа се вика и neighborhood policy, значи се сметаат за соседство, а не за дел од дворот. И се уште немаше јасна политика и кон Украина, ниту кон Молдова, ниту кон Грузија. Иако барем Молдова и Украина бараат членство во ЕУ, за другите се уште не е јасно. И мислам дека тука мора да најде ЕУ политички, економски и институционален одговор. Ако не може да им понуди членство, тука ја вклучувам и Турција. Ако не може да им понуди членство и на Турција, и на Украина, и на Молдова, тогаш, иако Романија интензивно лобираат за тоа Молдова да биде дел од ЕУ, тогаш е ферски да им понуди некој друг аранжман. Дали ќе биде тоа аранжманот на Европската економска зона, кој што е понуден на Норвешка и на Швајцарија, или ќе биде тоа некој друг аранжман каде што ќе границите ќе бидат помеки, а граѓаните ќе можат полесно да патуваат и да одржуваат економски релации, ќе видиме. Меѓутоа треба според мене да има доста искрена и брза политика, значи да не се чека предолго време, бидејќи што повеќе се чека, од другата страна ја имаме Русија која што не е обврзана да се координира многу со никакви други држави членки и може да прави побрзи, поодлучни одлучни потези кон дестабилизација или остварување на собствените интереси. Ја спомнавте неколку пати Турција како земја која долго време е пред портите на Европската Унија, десетици години веќе. Дали кризата за Кипар помеѓу Турција и Грција, нешто слично како што е кризата помеѓу Грција и Македонија, може да влијае на тоа да Европската Унија остане во овие граници и при тоа да биде реално дестабилизирана, бидејќи Турција, ако ја земеме како последна тампон зона помеѓу Сирија и она што моментално се случува на Блискиот Исток,
може таа страна да дојде до дестабилизација, иако Ердоган веќе јавно прокламира дека не е ништо многу заинтересиран за членство во Европската унија. Добро, Турција е многу специфична држава во однос на од многу аспекти. Прво, патот на Турција кон ЕУ не е само во застој заради проблемот со Кипар, иако тоа е значајно прашање. Тука има прашањата и на внатрешните односи, влогата на војската, заштитата на човековите права. Два пати се прекинувани преговорите во 70-тите години, иако тие се почнати во 60-тите години. 1963 е подпишан првиот договор за асоцијација, понатаму се отворени преговори кои што во 70-тите години се два пати прекинувани поради воен пуч во Турција. Значи, што имало воен пуч, Европската унија ги прекинала преговорите со Турција, бидејќи смета дека тоа не е легитимно избрана власт со која што може да се разговара и преговара. Така што мислам дека од друга страна пак Турција е реално и досега беше значајна прозападна сила во еден регион кој што бил секогаш проблематичен. И таа со својата величина, со својата војска, со својот економски потенцијал и имаше таа можност да биде важен играч во повеќе региони. Значи и во Европа, меѓутоа и во на Блискиот Исток, и во Азија, така што беше важна и се уште е важна држава за западните држави. Меѓутоа пак велам, ако има недостаток на визија, ако премногу долго се одржува статус квото, нормално е дека особено власт како што е она на Ердоган, на председателот Ердоган, ќе бара други решенија и ќе бара потези кои што секако нема да одговараат на ниту на ЕУ, ниту на Соединетите Американски држави, а прашање е колку ја одговараат и на самата Турција. Интересно е, ако се земе обраќањето на Ердоган после последните избори и неговата победа, кога, меѓу другото, ги спомна како дел од изјавувана победа и Скопје и Сарајево и така натаму, алудирајќи на овие држави од Западен Балкан, кои што исто така сакаат членство во Европската унија. Дали Турција веќе се обидува од друга страна да направи некаква унија, пандан на Европската унија, и дали во Европската унија се свесни за ова политика која се води надвор од нивните граници, која што реално може да ги заостри, односно да ги наруши позициите на Европската унија во регионот во Европа? Па, пред неколку години присуствував на една трибина во Лондон на кој што зборуваа тогашниот српски министр за надворешни работи Вук Јеремич и тогашниот бугарски министр за надворешни работи Николај Младенов. И српскиот министр рече, погледнете ја мапата на Западен Балкан, ќе видите дека само... Еве, сега ќе влезе Хрватска и само поранешните отомански територии, значи оние држави и територии што биле под Отоманска империја, остануваат надвор од ЕУ. Па сега вие, вика, поврзете и заклучете што можеме да очекуваме. Турција јасно покажува и ја засили онаа политика дека е заинтересирана за Балканот, особено за оние држави каде што или има турско население, или пак има население кое што се чувствува блиско до Турција, или некогаш биле дел од Отоманската империја. Исто така имаме изјави на некои турски дипломати дека ете што е, ние сме раздвоени како од Турција само 100 години, а предходно сме биле заедно 500 години. Значи, постои дел од логиката кај сегашната турска власт да размислува на таков начин и мислам дека е тоа пред се порака до ЕУ дека или сериозно ќе размислува да не вклучи во своите структури или ние ќе бараме други решенија. Јас мислам дека државите од Западен Балкан не би требало да влегуваат во такви аранжмани затоа што тоа е веќе не мислам дека е Турција модел кој што треба да се следи во овој момент, бидејќи тие се обидуваат да наметнат еден модел дека е возможен економски развој без демократија. Јас мислам дека тоа за Македонија не е добар модел, ниту пак за било која држава од регионот, особено после искуството од последниве 25 години со сите војни, со сите превирања, со сите недемократски практики. Така што
Тоа се опасни тенденции, не треба да се занемарат, но не треба и да им се дава преголемо значење. Сепак треба да се има одреден став кон тоа и треба да се гледа Турција како важна држава која што има своја улога во овој регион. 9 октомври ќе биде денот од кој што можеби ќе треба да очекуваме позасилено присуство на европските дипломати во Македонија. Можеме ли да очекуваме дека до крајот на годината ќе се засили притисокот од Европската унија пред се да се решат внатре проблемите во Македонија, па потоа да се притисне и кон Грција за отстапување од незините црвени линии и толку големата незина желба за обезличување на македонскиот народ од една страна, и од друга страна со самото тоа дали Европската унија можеби и би успеала да се заштити од ова што претходно го зборувавме, желбата на Турција да го заземе овој регион? Па, дефинитивно да. Јас мислам дека е ова период кога Европската унија, и тоа затоа велам, самитот во Берлин е клучната точка која што треба да се наблюдува во овој период. Таму беше декларирана политиката која што ќе се води во наредните 4 години. Ако се сеќавате, исто имаше еден таков самит во 2003 година во Солун, во кој што кога се даде европската перспектива на државите од Западен Балкан, ова сега беше наредно предупредување дека со име и презиме се назначени тие три проблеми што ги спомена, односите меѓу Србија, Косово, уставното уредување на Босна и Херцеговина и спорот меѓу Македонија и Грција. Тие три проблеми ќе работи Унијата интензивно да ги реши во наредните 4 години. И мислам пред се Германија застанува за таа агенда. И ако е така, мислам дека тие ќе направат се, вклучувајќи го и притисокот за решавање на внатрешната политичка криза и притисокот за кон Грција за набалување на тие црвени линии, односно подавање на рака за наоѓање на разумно решение. Ако го имаме тоа предвид, мислам дека треба, тоа е може би една од последните шанси што треба да се искористи. Затоа што, како што ќе минува времето, се помалку ќе има и Германија, но и другите држави, кои што имаат вложено многу пари во овој регион за негово заздравување, а од друга страна, како што рече Меркел, и кога има напредок на Западен Балкан, тој се одвива со брзина на полжав. Е, за да не се случува веќе тоа, мислам дека нема да имаат веќе трпение за изговорите на балканските политичари. Вака, наједноставно кажано, бидејќи премногу време помина за да имаат разбирање за тоа ништо мина овој регион. Што може да очекуваме до нова година? Некои аналитичари веќе споменуваат дека од средината на октомври, веќе од средината на овој месец, Македонија ќе биде под силен притисок од меѓународниот дел, од меѓународниот фактор за средување на внатреполитичката ситуација. И според некои аналитичари тоа сето мора да се надмине до пред новогодишните празници, за веќе следната 2015 година да започне со притисок за надминување на проблемот кој што е помеѓу Македонија и Грција. Дали може да очекуваме една ваква активност на Европската унија и на европските дипломати во Македонија? Да, значи таа активност веќе се случува некое време, меѓутоа таа активност ќе се засили во овој период. Зошто? Затоа што сега ќе излезе извештај кој ќе има аргументи и за морков и за стап, значи и за притисок и за награда. Но од друга страна декември е рокот затоа што тогаш заседава советот на министрите и Европскиот совет кога ќе даат конечни заклучоци за сите држави врз база на извештајот за напредокот од октомври. Значи тој меѓу период може да се искористи за она што го сметаат за најпромптно, а тоа е решавање на политичката криза. Затоа што до крајот на годината сакаат на Советот да има чиста ситуација. Значи, Советот да има чиста ситуација во однос на сите држави, да ја постави рамката за следната година за сите држави, за да може да во идната година да влезе со веќе разработен план за која држава што е приоритетот во решавање на проблемите. Така што тоа е сосема логичен план што го кажавте и мислам дека веќе се спроведува, по моја мисла. Како ја оценувате изјавата еве на господинот Никола Груевски кога спомена дека нема да има нови избори во Македонија, опозицијата и понатаму тера најнаетот да не влезе во Собранието на Република Македонија без техничка влада. Сметате ли дека имаме судир на два буквално спротиставени пола,
Од една страна владата се обидува да понуди некаков диалог, од друга страна опозицијата е премногу тврда во своите ставови. Дали тоа лошо би влијаело на Македонија пред декемврискиот самит? Па видете, на врз Македонија лошо влијае и на станите од 24 декември 2012 година, врз Македонија лошо влијае и неповолниот амбиент на изборите во април мина оваа година. Така што мислам дека не можеме да ја гледаме ситуацијата само како судир меѓу политички структури, бидејќи е проблемот многу подлабок. Прашањето е дали оваа држава е способна да спроведе избори, дали оваа држава е способна да направи попис, дали оваа држава е способна да донесе, да преку политички диалог ги решава своите проблеми. Затоа што Македонија и Босна и Херцеговина во овие неколку години се единствените држави за чие што внатрешно функционирање се уште е потребно меѓународно посредство. И тоа е голем проблем за нас. И мислам дека повеќе е прашањето како Македонија ќе ги решава проблемите, односно како внатрешните актери политички ќе ги решаваат проблемите, а отколку дали некој ќе влезе во парламентот или дали ќе има нови избори. Логиката и претходно премиерот има изјавено дека нема да има избори, па тие сепак се случиле. Моментот на избори не е толку значаен, битно е како тие избори ќе бидат спроведени, тоа е моја мислење. Затоа што ако тие избори ја продлабочат политичката криза, тогаш поарно да ги нема. Ако придонесат за стабилизација, тогаш може да се турка сценариото кон избори. Така што мислам дека ние сме во една деликатна позиција и дека веќе немаат европските дипломати, а мислам и нашите граѓани немаат веќе трпение за такви политички кризи константни кои што мислам дека само ја држат државата назад, гледајќи регионално во целиот регион. Затоа, не знам, мислам дека апелот ќе биде и на извештајот, меѓутоа и на европските дипломати, дека е време сериозно да се пристапи од сите страни за решавање на проблемите. Во последниве 2-3 минути од ова вечерашна наша емисија морам да, односно сакам да чујам ваше мислење за правата и обврските кои што Македонија треба да ги почитува и за делот за медиумите, односно известувањето. Ова е веќе најави на сето она што Македонскиот Центар за европско образование овој викенд ќе го има како трибина. Да. Па она што ние го работиме како една од битните компоненти е подигање на свеста за европските вредности, за нивното значење и да докажеме на граѓаните, на медиумите, на државната администрација и на политичките актери дека пристапувањето кон ЕУ е многу повеќе од усвојување на закони или од пресликување на стандарди, на директиви и така натаму. Значи, ние се зафативме со повеќе теми. Дел од студиите се однесуваат на тоа како политичките партии колку се европеизирани или не. Тоа е таа студија што имате пред вас. А една од студиите кои што ќе бидат презентирани викендов пред представници на медиумите е сместување во европската рамка за човекови права, сместување на Македонија во европската рамка за човекови права. Правиме анализа на македонскиот систем за заштита на човековите права наспроти оној на Советот на Европа во Страсбург и оној на Европската унија во Луксембург, судот во направдата во Луксембург. Она што се обидуваме да окажеме не е да заплашиме или да кажеме дека Македонија е под голем притисок или товар, туку да кажеме дека постојат системи регионални кои што во овој момент пробуваат да се спојат или да бидат што покомпатибилни, оној на Европската унија и оној на Советот на Европа, и дека Македонија е дел од тој систем, и дека Македонија мора да функционира во рамките на тој систем. Во серијата на тие дебати и на тие разговори ја поканивме минатата пред околу десетина дена, беше гостин на една наша трибина и актуелната судика на Македонија во Европскиот суд на човекови права во Страсбург, госпогата Миријана Лазаровска-Трајковска. Го поканивме и владениот агент за застапување на Македонија пред Страсбург, поканивме и поранешни суди, госпогата Цаца Николовска, поканивме и експерти кои што ги изнесува своите мислења за тоа што Македонија треба да направи за да се приближи до
овие ефикасни системи за заштита на човековите права. Во таа смисла влеговме и во дебатата околу актуелниве уставни измени кои што за која што течеше до 29 септември, го дадовме нашиот придонес, дадовме наши забелешки. Дали ќе бидат прифатени, ќе видиме, меѓутоа мислиме дека се тоа сериозни работи кои што не треба да се привршуваат на несериозен начин. Јас тука некаде ќе ви заблагодарам за одвоеното време, за тоа што одвоевте 50 на минути да бидете гостин во студиото на телевизија Сонце. Ќе ви посакам успешен работен семинар престојниот викенд и се надевам некаде таму по 9 октомври ќе бидете наш гостин, каде што малку ќе поразговарам и околу заклучоците на Европската комисија. Ви благодарам уште еднаш на вашето гостување. Благодарам и со задоволство ќе бидам пак гостин да разговараме на истата тема. Почитувани гледачи, тоа беше Бојан Маричич од Македонскиот центар за европско образование. Европската унија останува тема на нашата емисија Избор на народот и следната недела. Затоа бидете заедно со нас. Ви благодарам на вниманието и до гледање.